почитуван прв заменик претседател на владата, господин Меджити, почитувани семејства на жртвите и преживеаните, почитувани претставници на медиумите, дами и господа. Денес со почит и одговорност сме собрани на ова символично место кај мостот на Бит Пазар, за да поставиме спомен плоча која не е само камен меморијал, туку глас на нашата колективна свест за еден од најболните настани во нашата понова историја. Трагичниот настан на 6 и 7 ноември 1992 година, кога невини граѓани беа убиени, повредени и нечовечки мачени, претставува незаздравена рана за нашето општество. Она што се случи во тие денови останува тежок и контраверзен момент во нашата современа историја, за кој архивските факти и сведоштва, што наскоро ќе бидат објавени во една посебна научна публикација, ќе придонесат за подлабоко и пообјективно разбирање на вистината. Денес сме тука за да се сеќаваме на, денес не сме тука само за да се сеќаваме на трагедијата. Туку сме за да го вратиме достоинството на оние што ги нема, да ја почитуваме истрајноста на овие што преживеале и да ја потврдиме нашава институционална заложба вакви настани никогаш повеќе да не се повторат. Изразувам длабока благодарност до семејството на четирите жртви, кои денес се тука за да ја споделат со нас болката, но и за да ја осветлат вистината. Исто така, изразувам почит до сите кои во тие мрачни денови се соочија со насилство, притвори и понижувања само затоа што бараат достоинство и еднаквост. Денес од ова место го подигнуваме гласот за историската меморија како морална обврска на секој од нас. Ова спомен плоча е тивка, но врежана со болка, правда и свесност. Таа ќе остане символ на историјата напишана со крв, но која бара да се чита со емпатија, храброст и одговорност. Во таа насока сакам да потенцирам дека наскоро ќе биде објавена и научната публикација со наслов „Вистината на настаните Бит Пазар 1992 година“, која содржи архивски сведоштва, автентични раскажувања на преживеаните и длабински анализи како придонес кон документирањето на овој историски значаен настан за нашето општество. По ова церемонија ќе продолжиме со символичен марш кон Албанскиот театар, каде ќе бидат презентирани автентични фотографии кои сведочат за вистината на тој ден. Во мое лично име и во името на Општина Чаир ви се заблагодарувам за вашето присуство и посветеност. Да не го заборавиме минатото, за да и дадеме смисла на иднината. Слава на жртвите од Бит Пазар, почит на преживеаните и за вистината. Faleminderit për vëmendjen, ви благодарам за вниманието. Дали имаше прашања надвор од темата? Надвор од темата. Може ли за темата прво, па Ајде за темата, да, не е проблем. Чисто тајмингот ме интересира, ако е, нели, немилиот настан во ноември, зошто денес? Тоа ми е. Денеска го правиме бидејќи има многу, значи, синови, внуци што дошле од надвор, значи се во миграција, а сакаа да бидат присутни во отварањето на оваа спомен плоча. И уште едно кратко само. Дали за ова треба, овај, потврда, дозвола од град Скопје или не? Да не се доведеме во ситуација како претходно, нели, споменици да биле Дивоград? Сите дозволи што за овој вид на споменик, сите дозволи требаше од Општина Чаир да се дават и сите процедури се поминати и на крај едногласно, значи, и Советот го изгласа за да се стави ова спомен плоча.